Од 7 до 31 декември во музејот на град Виница ќе биде поставена изложба на работни фотографии од археолошките истражувања на локалитетите во Македонија и странство. Изложбата со наслов Archaeology in Progress во септември годинава ја организираше Сдруженијето археологика со подршка на Министерството за култура. Со ова изложба Сдруженијето археологика успеа на интересен и креативен начин да го доближи процесот на археолошки истражувања до пошироката публика. На конкурсот за најдобра археолошка фотографија кој го организираше истоименото сдружение, првата награда годинава ја доби Благица Стојанова, кустос во музејот на Виница за фотографијата со наслов Кругот на животот. На отварањето на изложбата во Виница, посетителите ќе имаат можност да погледнат и неколку кратки документарни филмови од археолошките истражувања на локалитетите во Македонија. Изложбата ќе биде отворена утре вечер во галеријата Тера.